Продолжува одбележувањето на неделата на детето. Општина Кочани за утре и во петок организира средба со писателите за деца Горијан Петревски и Ванчо Полазаревски. По писателските средби утре во 18 часот во просториите на библиотеката Искра ќе биде промовирана новата книга на писателот Горијан Петревски со наслов Другата Марта. Промотор на книгата ќе биде професор доктор Јованка Денкова. Одбележувањето на неделата на детето ќе заврши со свечен прием на учениците од прво одделение во детската организација која ќе се одржи во петок во Центарот за култура Бели Мугри со почеток во 11 часот и 30 минути.